пред еден месец иницијативниот одбор на Левица поднесе предлог закон до Собранијето со кој се бара да се укине уверението за државјанство како услов за регистрација на политичка партија. Ниту една од политичките партии, ниту од власта, ниту од опозицијата, ниту големите, ниту малите не зедоја за сходно да го подржат овој закон, ниту пак да обезбедат аргументација зошто уверенијата за државјанство се важни, нужни за да се обезбеди за регистрација на политичка партија. Не само што веројатно тие до толку се плашат од Левица што едноставно не сакаат да го спроведат тој закон, иако тој е на штета на граѓаните, бидејќи им троши непотребно за бирократски и административни обврски 150 денари. 150 денари може би не се голема пара за пратениците во Собранијето, но за обичен граѓанин се многу пари. Додека народот се дави во сиромаштија, народните представници пливаат во лој. И тоа мора да престане и тука сме да им порачаме на народните представници дека кога Левица ќе влезе во парламентот, ќе поднесе закон со кој ќе се бара да се укинат привилегиите на пратениците и да се намалат нивните драстично високи плати од 80.000 денари месечно. Пратениците и функционерите уживаат привилегии, особено како апанажа, при што Гордана Јанкуловска, Сашо Мијалков, Миле Јанакиевски со седење дома земаат 100.000 денари од државниот буџет. Додека невработените лица земаат 50% од паричниот надоместок, бидејќи со оправдување дека ќе биле дестимулирани да бараат работа ако земаат износ од 100% од својата претходна плата. Функционерите земаат 100% на нивна висока плата, а никој не мисли дали тие нема да бидат дестимулирани да бараат нова работа. Значи, вакви привилегии едноставно мора да бидат укинати, бидејќи граѓаните на Република Македонија, без разлика дали се функционери или обични граѓани, се еднакви пред законот и таа еднаквост мора да се спроведе. Така што, затоа, ние ќе им ја упатиме ова новогодишна честитка и да им порачаме дека во 2016 година нема така лесно да можат да се уживаат привилегиите и да пливаат во лој додека народот се дави во сиромаштија.